Денешната пресконференција градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски ја започна со тоа што соопшти добри вести во врска со пандемијата и градот Велес. Потенцираше дека бројот на новозаболени е драстично намален и дека наредната недела се очекува втор негативен тест на околу 30 на ковид диагностицирани активни случаи во Велес и Велешко, со што бројот на активни пациенти би станал едноцифрен. Потоа соопшти информации од представникот на Министерството за внатрешни работи. Ни беа пренесени следните информации дека од 22 до 28 мај припадниците на МВР поднеле само една пријава за непочитување на полицискиот час. По укинувањето на полицискиот час укинати се контролните пунктови на влезовите во Велес и сега Министерството за внатрешни работи е фокусирано на местата каде што масовно се собираат луѓе, особено млади, низ градот и за време на викендите на излетничките места и на езеро Младост. Во изминатиот период од 22 до 28 МВР издало 123 прекршочни платни налози за непочитување на препишаните мерки за носење на заштитни средства, односно за неносење на заштитна маска. МВР во овој момент контролира 71 лице, од тие 53 заради нивните контакти со инфициран, 17 пациенти кои се позитивни и се на домашно лекување и еден пациент кој е во самоизолација. 20 граѓани на Велес се сместени во државни карантини во други градови, а во државниот карантин Монтенегро се наоѓаат 76 лица, кои се од други градови од територијата на Република Северна Македонија. Градоначалникот Коцевски акцентираше дека се намалени активностите на општинската организација на Црвениот крст. Во изминатиот еднонеделен период само едно лице побарало помош за набавка на храна и лекови. Мобилниот доктор извршил еден преглед, имало 5 барања за психосоцијална поддршка, доставен е еден пакет со лекови во државниот карантин и направени се 2 достави на терапија од онколошката клиника од Скопје на заболени пациенти во Велес. Градоначалникот Коцевски дополни дека општинскиот кризен штаб донесе одлука се уште да биде затворен малиот пазар во нова населба. Во однос на големиот пазар одлуките остануваат исти, освен зголеменото работно време од 7 часот до 16 часот. Градоначалникот на општина Велес строго посочи дека добрите информации не треба да не олабават. Затоа што гледаме дека бројот на инфицирани во земјата се зголемува. Многу ме разочарува фактот што беше потенциран на денешниот состанок на штабот, што децата и дел од младите масовно не ги почитуваат мерките за заштита, не носат заштитни средства и до доцна во ноќните часови се нам премногу блиско растојание, веќе има поплаки од граѓаните кои живеат во околните згради. Јас сум разочаран и од големата некултура и домашно невоспитување од дел од нив, затоа што оставаат голем неред во ноќните часови од како ќе си заминат. Им создаваат проблеми на околните станари затоа што до доцна во ноќта не можат да спијат. И токму затоа упатив апел, еве уште еднаш упатувам јавен апел до Министерството за внатрешни работи да најде човечки ресурси, да одреди позорникари кои во текот на ноќните часови ќе прават почести контроли на локациите каде што помасовно се собираат деца и млади.